По повод 5 декември, Меѓународниот ден на волонтерството, денес Младински центар Велес во соработка со Европска куќа Велес организираше работилница на која што ги потсетивме младите на важноста на волонтерството како двигател на позитивните промени во општеството. На работилницата се одржа кратка презентација за волонтерството и исто така за волонтерството низ историјата, како што после и се одржа квиз во кој што младите имаа можност да се забавуваат помеѓу себе и да разменат различни мислења и знаења поврзани со волонтерството, а секако на крајот имавме и група победник. Дали младите сакаат да бидат волонтери? Да, сакаат да бидат волонтери и секако бројката на волонтери во Младински центар Велес се зголемува цело време. Можеме да направиме споредба во изминатите 3,5 години, од стартна позиција на нула до која позиција на волонтери веќе има? Кога се отвори самиот младински центар, бројката на волонтери се движеше отприлика од пет до десетина волонтери на почетокот, првите месеци, а сега веќе е достигнато отприлика од 60 редовни волонтери, да кажам. А на секоја работилница се присуствуваат и ученици кои што не се волонтери, но сакам да кажам и различни млади, значи не само оние кои што се членови или волонтери на младинскиот центар. Тоа е старосната возраст или граница на средношколците. Како да ги анимира младинскиот центар и нешто повозрасните студентите или младите кои што припаѓаат во категоријата до 29 години? Како може да се мотивираат? Може ли еден апел да им се упати? Да дојдат со свои идеи, да кажат што сакаат во сопствениот град? Па, мислам, возрасната граница на која што се волонтерите во младинскиот центар се движи отприлика од кај 14, 15 години до 20 години, но се многу поретки тие од 20 години, најзастапени ни се 14, 15, 16 и 17 годишни. Апел до другите да волонтираат е тоа што дека со волонтерството придонесувате кон позитивни промени во општеството и зошто да не го искористат времето покорисно за разлика од како што го искористуваат. Благодарам.